Мислам дека ваквите средби, ваквите обуки, кога имаме мешан состав, кога имаме субјектен инспекција, сионадори и инспектори, е продуктивен. Продуктивен од аспект на тоа дека субјектите се среќаваат и се информираат за инспекцијската постапка. Давателите на социјални услуги прв пат се среќаваат со постапката на инспекцијски надзор, има потреба, а ние со должно внимание и почитување им објаснуваме што значи инспекцијска постапка, кои се нивните права, кои се нивните обврски, што значи инспекцијска мерка, која инспекцијска мерка имаат неприкосновена обврска да ја завршат и помагаме во објаснување на отстранување на неправилностите. Значи, подршка имаат во инспекторите и во превентивниот дел и во делот на спроведување на инспекцијската мерка. Граѓанскиот сектор, односно Сдруженијата на граѓани, со она искуство кое што ги има инспекцијската служба, наидува на еден сериозен пристап, мерките сериозно ги сваќаат и во контролните инспекцијски надзори наидуваме на добра соработка во делот на спроведување на инспекцијските мерки.